не е СДСМ виновникот за катастрофата во здравството. Наназад 10 години и повеќе, ВМРО-ДПМН беше на власт и ВМРО-ДПМН го раководеше здравствениот систем на Република Македонија. Не може да се створи катастрофа за 2 години. Може да се створи за 10 години наназад неквалитетно управување со здравството. Не може да се створи специјалист за 2 години, може за 6 и повеќе. Значи има простор 10 години наназад не еден 100 специјалисти да направат. Петар Ристевски, да, беше направено реновирање на одделенијата во болница Прилеп, некомплетно. Снема пари, заврши докај што заврши реновирањето, а требаше да продолжи на други делови, ама снема пари. А беа предвидени да се реновира комплет обшта болница Прилеп, а не едно, две, три, четири, пет одделенија. Комплет требаше. Ама ги снема парите. Не знаеме каде. Да, има набавено во периодот не за време, за време на Петар Ристевски и пред тоа. Набавени се ехо апарати, два. Меѓутоа, апарат за анестезија предходно е набавен. Мобилен ренген апарат, не сум сигурен дали за време на владењето на Петар Ристевски е набавено, не можам да кажам, ама во време на година и пол не можам да ви набројам што се е набавено. Опрема, ама за сите одделенија, не по акцидентно, за сите, према барањата на раководителите, она што му било необходно. Може, ако сакате, прошетајте, пустите одделенија, ќе видите што се е набавено за овие година и пол или две, како што викаат од ВМРО-ДПМН. Во пари, не можам да ви кажам, битно е во опрема. Не се битни парите, битно е да биде опремата соодветна и квалитетна. Демек сега ние не сме поставувале раководители или шефови на одделенија, ако биле членови или симпатизери на ВМРО-ДПМН. А тие ги поставиле. Не е точно. Во време на Петар Димески, докторката Грашевска Моника е поставена за раководител. Немаше кој друг. Мораше незе да ја постават. Немаше други. Мораше незе да ја постават. Петар, Сашо Пиргановски бил нешто или Илија Јовановски. Не е точно. Ништо не беа кога беше Петар Димески, Петар Ристевски раководител на болницата. Не беа нити шефој, нити началниците, нити нешто друго. А сега, докторот Петар Карески, симпатизер на ВМРО-ДПМ, не знам дали е член, е началник на ортопедско отделение. Друг, да не ги спомнувам, во лабораторија раководителот не е од СДС. Во интерно отделение раководителот не е од СДС. Хајде да ви спомнувам други. Има уште многу такви случаи, не можам сега во моментот да се сетам. Наредно, донесени одлуки за специализација сме ги поништиле. Еден колега што требало да праша зошто е тоа така, Фиданчо Николовски, објавил на Фейсбук дека му е поништена одлуката за специализација. Точно е дека му е поништена, бидејќи таа специализација што му е доделена во 2018 година не може да се реализира, од причини што еднаш ги наведов, бидејќи ги нема во планот и програмата за специализација што на времето во време на ВМРО-ДПМН ја донесле за 2018 за болница Прилеп, непотребни, делум нешто потребни, делум непотребни специализации, ние оценивни дека одреден број на специализации кои не се наитни, треба да ги дајме на докторите што беа од ВМРО-ДПМН вработени, му дадовне специализација. Ако се од ВМРО-ДПМН, тие не ги примаја нашите као симпатизери на СДС докторите и ги пуштија да бегат во Германија. Тие не ги примаја, оти не биле партиски подобни. Му дадовне специализации на сите што беа предходно тие вработени од ВМРО-ДПМН, меѓутоа не можеа да се реализираат. Моравне да ги поништиме сега тие одлуки за да му доделиме нови специализации за 2019 година. Ништо поиче од тоа. Значи, ќе одат на специализација, нека не се секираат.
Не е битно од кај е докторот, дали ВМРО или СДС. Битно е дека нас ни требаат доктори. Воопшто не ме интересира партиската припадност. Ако така одиме, уште други 100 ќе заминат надвор од држава и ќе станеме без доктори. Друго, за парите колку плата ќе земаат докторите, не можам да дискутирам, не сум во таа позиција. Филип Поповски. Филип Поповски е вработен со договор на дело во болницата Прилеп, од причини што ние имаме само еден правник, а има обврски во делот на правна служба многу за договори, за решенија, кај што моментално едниот правник не може да одговори на тие барања и затоа е земен Филип Поповски со договор на дело да работи. Во однос на тоа што држел пресконференција за работен за време на работен ден, не е точно. Јас ви покажав, има молба дека бара слободен ден за тој период заради приватни обврски. Заради што не морам да прашувам и оправдано е неговото отсутство за денот кога вршил прес. Друго, во однос на ова друго што ме прозиваат од страна на ВМРО ДПМ, не гледам. Меѓутоа, СДСМ од секогаш наставува државата да извлечи од калта, а ВМРО ДПМ не, стално ја тони во кал. Имавне пред 2006 година кандидат за членство на НАТО, на Европска унија, ја пропадна ја за 10 години не вратија, не долу, подземја не вратија. Сега повторно пробуваме да се приклучиме кон НАТО и Европска унија. Сите тие од ВМРО велат дека сакаме да влеземе во НАТО и во Европска унија. Не е точно. Не ича да влезат, оти сакаат да владеат со државата по нивни терк, а не по терк на НАТО и Европска унија. Благодарам.